Идејата ми беше, сакав да работам со информации, сакав да видам како можам да работам со тие информации. Главна примена има во земјоделството, но може да се користи како начин за деца да учат како да работат со тие информации, да видат како се менува времето. Може по домови да се користи како ефтин начин за да се добијат тие информации. Може да се користи на широко за да се добијат информации за врнежи, за температура. Се тоа додека е економско ефтино, за да можат сите да го земат, да го купат. Финансиски беше многу ефтино да се направи, затоа мислев дека ќе биде добра идеја да го представам. Ми требаше неколку недели да го направам, требаше деловите да стигнат и ми требаше да залемам се, да направам код за него. Деловите се сензор за притисок и сензор за влажност на воздух и температура. Ова е микроконтролерот, кај што се добиваат информациите од сензорите. Тие се испраќаат на интернет и може да се видат било кај во светот. Има батерија за да може да чува струја додека нема сончева светлина. Има полнач за батеријата, кој добива струја од соларните панели преку ден. Прво, со сензорот од притисок и сензорот за температура и влажност на воздухот, сите тие информации се испраќаат до микроконтролерот што ги компилира и со интернет ги испраќа на некој сервер или на рутер, што после тоа се испраќаат на сервер, кај што може да се видат било кај во светот. Сега за сега само пробувам да видам како ќе испадне, да го направам поефикасно, поефтино и да може помало да се направи. Ако сака компанија со мене заедно да работиме, да го продаваме продуктот, би размислил и има поголема шанса да го продадам така.